Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Едногласно советниците во Кочани донесоа одлука ѓубрето од соседите, но и од сите останати општини да не се депонира на депонијата во Кочани. Ќе се создаде и надзорно тело. Водата во Берово не се користи за пиење и готвење оти има поголемо количество на манган од дозволеното. Утре со цистерни ќе се носи вода за пиење од соседно Делчево. Тутунопроизводителите од Штипско-карбинскиот регион револтирани. Ако нема поголема откупна цена за тутунот, велат, до година нема да произведуваат. Бараат двојно повисока цена за прва класа тутун од сега понудената. Возачите да ја почитуваат одлуката за поседување зимска опрема која на сила стапува од петок, апелираат и од Центарот за управување со кризи. Тие се подготвени за претстојната зима. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.